Виновна. Вознемирување. Виновна. Демнење. Виновна. Што ако нивото на непосредна закана стане мој некролог? Насилството врз жените и девојчињата останува едно од најчестите примери на прекршувањата на човековите права. На глобално ниво, а и кај нас, податоците се се уште поразителни. Па ти не ме ни познаваш. Па ајде да се запознаеме подобро. Добро, овие фотки никој не ги видел. Овде бев многу дебела. Не е важно, се што сакам во моментот е да те гушнам. Дај ми да видам нешто само за мене. Плиз? Да, знаев дека ти си само за мене. Сите ја обвинуваат жртвата во вакви случаи. Иако таа ги праќа стиките на дечкото кој што не го познава, сепак не постои оправдување за споделување на стики без нејзина согласност јавно. Еј, Хана, дај извини. Не мислев така. Дај пиши ми, окей си девојка, ми се допаѓаш. Не? Не ми пишуваш? Ајде пробај, сакам да сум со тебе малку. Која си ти да ме блокираш? Па ти треба да плачеш по мене, еј, да ми го пушиш ку**, да те на ку**, да ми умриш, дигни ми бе краво дебела, ку**. Ако не ми вратиш, ке ги објавам сите фотки што ми ги пратиме, слушаш? Хана, на сите бе вака му се даваш, па после на блок. Ку**! Сепак сум млада, ама сакам да кажам дека фактот дека секогаш се гледа како во кривицата, во жртвата, т.е. во овој случај во жената, мислам дека е најголемата грешка. Бидејќи јас како младо девојче гледам околу мене како машките ке поминат покрај тебе, ке дадат некој невкусен коментар. На неказнивост и раѓа таа култура на тоа дека најчесто се случува кај мажите кои што сметаат дека имаат право да одлучуваат за консензуалноста на жената. Премногу брзо и на погрешен начин младите барат валидација. И ја добиваат на еве на ваков начин, ако добијат некаков комплимент од некој кој не ги познава или еве стрикно девојчињата од некој повозрасен или некој непознат кој не ги познава, па сметам дека многу лесно паѓаат на такви работи кои еве резултираат со сајбер насилство, интернет насилство и слично. Недостасува дигитална писменост со развојот на технологијата, нашето општество како систем каска. Дишам, Сара! Хана! Хана, окей се, Хана! Хана, смиди се, Хана! Застани! Хана, окей се! Сека ти кажам нешто! Што се случи, а? Не сум виновна, не сум виновна! Не, Хана? Ај, раскажи ми! Ај, раскажи ми поред, окей? Нема врска! Хана, не си виновна! Дај ми го телефонот! Јас ке пријавам, дај! Треба да го намалуваме првенствено дуплото виктимизирање на жртвите. Тек тогаш можеме да преминеме кон следниот чекор. Де факто, ние треба во училиштата да ги спремиме децата, односно младите кои што се на интернет, да, за заштита на лични податоци, меѓутоа и за заштита, како да се однесуваат во тој простор, затоа што не секогаш од таа страна лицето што се представува е вистина тој кој што вели. Сметам дека сме сите соучесници и дека треба, на вистина, да почнеме да се грижиме и да делуваме како да речам, не со зборови, него со дела.
Силеџиство. Виновна. Вознемирување. Виновна. Демнење. Виновна. Пласирање на интимни фотографии. Виновна. Курва. Виновна. Сексуална злоупотреба. Виновна. Што барала со него? Виновна. Економска и финансиска злоупотреба. Виновна. Грешка. Виновна. Заканување. Виновна. Заплашување. Виновна. Веројатно таа го испровоцирала. Виновна. Или ќе се убијам или ќе ме убијат. Виновна. Фемицид. Виновна. Како правник во една нефункционална средина, нефункционален систем. Имам работено со жени жртви на семејно насилство, како и со насилници. И доста многу ме вознемири и ме врати на некои моменти сцената која што беше представена сега. Јас сум жена. Виновна! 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 Се плашат од тоа дека сопругот е полицаец, дека е син или керка на некој, дека има некоја позадина и дека тој истиот, против него не може да се преземи ништо. Лично јас знам како сум молела во полиција и во Центар за социјална работа да состават еден записник обичен во полиција за странка која што била претепана, која што јас сум ја сликала за да приложам во судот доказ дека е малтретиран од конкретното лице. Институциите дефинитивно мора да превземат нешто сериозно, персоналот да си го обучат, да знаат првим психолошки профил да направат на жртвата и на насилникот. Колку е сериозно, никогаш не можат да знаат сериозноста да ја проценат, затоа што тоа е секунда работа, тоа е момент. Никогаш не можеш да знаеш дали некој ќе те убие или не, не знаеш што му е во главата. Бројките на ваквите случаи се многу поразителни во последниве неколку години. Поразителни беа бројките, бидејќи 75% од таквите случаи се со условна казна. На крајот, што се случува со ресоциализацијата на таквиот насилник? И да биде осуден, тој насилник, 90% од сите случаи, се враќа назад во средината и повторно го повторува делото. Не се шминка и убава си вака, зошто стави кармин, не треба кармин, не мора да излегуваш со пријателката, убаво ти е со мене, и така секој ден ти е забрани, и тоа жената го жува, да, тој ме сака, ме љубомори, па ме чека на работа, ме чека пред работа, тука е 8 часа, значи ограничување комплетно на слободата на движење, меѓутоа тоа го жува како љубов. За жал, до моментот кога почува самата таа жртва да се гуши. Значи, имало жени кои што трпат по 10-15 години семејно насилство и веќе прв пат се случува да го пријават како насилство што се трпело. А не дека околината тоа не го гледала. Меѓутоа, никој не пријавил. Многу често сите сме жртви на стереотипи и предрасуди. Државата има обврска да направи такви механизми кои што ќе не заштитат од другите. Што е едно од трите обврски на државата? Тие жени, додека стигнат таму, едвај, тие во живо што ги сретнав, едвај се решиле да трнат во полиција. Едвај. Едвај се охрабриле. И така охрабрени, после месеци и години, некој му вика, абе, ајде, шо ти? За еден шамар, за еден ќотек. Значи, верувај ми, еден ден кога ќе се сретнеме во градот, ќе се изнасмееме добро на оваа ситуација. Ти гледај таму, нека не те забележува, да не му си предочи, не си стакнувај многу, ме разбираш. И избриши го Facebook профилот, види, Тина. Значи, ти зборувам како жена на жена. Социјалните медиуми, тоа не е реален свет, ме разбираш. Види бе, затвори го Facebook, врло важно, отвори си Instagram акаунт. Јас се трудам да си го задржам животот, не профилот. Го сменивме кривичниот законник, го хармонизиравме до некаде со Истанбулската конвенција, меѓутоа законот за кривична постапка се уште не е изменет. Во моментов го имаме само прв семејен центар во Скопје кој што работи со сторители на насилство, за жал. Од цела Македонија се препраќаат овдек. И апсолутно не може да постигне тој сервис. Така што, како држава, мораме да
финансираме, инвестираме многу повеќе во овие центри каде што ќе се работи на промена на насилничко однесување, а потоа и на реинтеграција. Вие верувате сте мои херои за овие 16 дена активизам и мислам дека со оваа представа да направите уште 2-3 чинки и да појдете во секое место во Македонија, во секое селце. Верувајте дека само така ќе ја зголемите онаа снежна топка, да биде многу поголема.